Злонамерни и несовесни досега на пешачката патека во Штип направија зијан за над 10.000 евра. Последен пат патеката мета на вандали била изминативе два дена, кога на некои им сметало буквално сѐ што таму беше поставено. Изминатиот викенд на пешачката патека несовесни граѓани повторно ни нанесоа огромна штета. Повторно беа искршени сите силици на патеката, беа фрлени во реката Брегалница сите корпи за отпадоци, беа уништени сите дрвца. Но овој пат некој за направеното сигурно ќе одговара, зашто од исер сторителите веќе ги откриле. Ова е прв случај што откриваме веќе преку видеонадзорот за сторителите, а исто така откривме и со одредени информации кои што ни ги дадоа нашите сограѓани, кои луѓе се тие. Така да се надам дека ова нема да се повтори. Веќе од денес екипи на ИСА работат на санирање на сѐ она што е оштетено. Поставени се нови кантички за отпадоци, санирани се делови од оштетените канделабри, а замената на искршените сијалици ќе започне од утре. Инаку, најголемо оштетување на патеката имаше за време на пастрмалијадата, кога буквално беа искршени десетина канделабри.